ова издание. Трета недела поред продолжуваат протестите ширум сад за полициски реформи. Педиатрите предупредуваат. Слика во Северна Македонија. Може би не толку заразени од коронавирус меѓу децата, но аларм дека се преносители. Во услови на COVID-19, нови модели за хотелска услуга во САД. Ке ви кажеме, останете со нас. Добро вечер од Вашингтон, јас сум Јане Бојаджиевски, ова е News Flash. Над 300 деца заразени од коронавирус во Северна Македонија. Зова подоцна во емисијата на почеток вестите. Протестите против полициската бруталност и повиците за расна еднакво се планирано да продолжат и денеска, три недели по смртта на афроамериканецот Джордж Флойд во Миннесота и неколку дена откако полицијата го застрела Райшард Брукс во Атланта. Демонстрациите денеска предвидуваат марш во главниот град на Джорджија и собирање на демонстрантите во паркот Лафајет наспроти Белата куќа, каде пред две недели полицијата насилно ја расчисти мирната толпа непосредно пред председателот Доналд Трамп да излезе да се фотографира пред црква во непосредна близина. Советот за човекови права на Соединетите држави треба да одржи на расправа во среда за таковните расно инспирирани кршења на човековите права, системскиот расизам, полициската бруталност и насилството против мирни демонстранти. Русија го осуди поранешниот американски маринец Пол Вилан на 16 години затвор за шпионажа. 50 годишниот Вилан беше обвинет за шпион на САД откако наводно му биле предадени класифицирани информации од страна на пријател на свадба на која тој присуствувал во 2018 година. Тој беше уапсен во хотел во Москва во декември истата година. Вилан ги отфрли обвинувањата велеки дека се работи за политички монтиран случај, нагласувајќи дека мислел оти дискот што го добил содржал празнични фотографии. За разлика од повозрасната популација, децата се помалку изложени на заболување од COVID-19, но се преносители, предупредуваат педиатрите. Мики Трајковски на оваа тема. Ако пред појавата на пандемијата лекарот Никола Вилев дневно прегледувал по 90 деца, сега тој број бил само 1 до 2. Се смета дека се поотпорни на овој вирус, дека се можни преносители. Причината е гледана во тоа што се изгубија контактите во градинките и во школскиот систем, кај што едно болно дете го носеа и другите се заразуваа. Како ќе се рефлектираат на имунолошкиот статус кај децава, не можам да кажам. Во споредба, значи, со фатални последици кај децата се 0,2%, а додека пак кај возрастните над 80 години 15%. Дечињата, како што кажав, се најнезасегната популација, затоа што тие се здрави, претежно здрави деца, освен деца кои што имаат придружни заболувања како астма. Ангелеска вели дека кај најголем дел од децата симптомите биле со лесна клиничка слика или воопшто и да ги немал. Многу е слично на настинка, значи слично е на грипот, затоа многу тешко може да се одреди за што станува збор. Филе вели дека ситуацијата треба да се свати сериозно, а образовниот систем добро да се организира пред почетокот на следната учебна година, за да не дојде до зголемен број на вирусни заболувања меѓу децата. Да немат пропусти, како што имаше порано. Болно дете не смеат по никоја причина да влезат во здрави деца. Ке морат школите да направат посебен систем, како што имаше порано, имаше доктор и сестра во градинките кои што ќе ги контролират, затоа што ќе настане по мене експлозија на болни. Досега во Македонија, според Институтот за јавно здравје, се регистрирани 170 случаи на деца на возраст до 9 години заболени од COVID-19, додека од 10 до 19 годишна возраст 172 случаи. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски. Генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш повика да им се обезбеди помош на милиони луѓе во светот за ментално здравје поради коронавирусот. Мариса и незиниот сопруг Хуан Карлос се медицински лица во болница во главниот град Вашингтон, кои работат со најтешко болните пациенти. Ние сме на фронтот на заразата. Гледаме од прва рака што се случува. Се преслекуваме, ги оставаме чевлите пред врата пред да влеземе дома. Страф и анксиозност од COVID-19 не чувствуваат само оние што се во првите линии во справување со пандемијата. Истражувачкиот центар Пью објави дека една третина од американците се соочиле со психолошки стрес во еден момент од почеток на пандемијата.
Терапевтите велат дека бројот се зголемува. Некои луѓе се во состојба на хиперактивност и чувствуваат голема анксиозност. Други реагираат како да се замрзнати, со речиси тотална пасивност. Да се биде свесен за овие промени е од фундаментално значење. Фокусот на овие родители е да го направат животот на нивните ќерки колку што е можно понормален. Не покажуваме емоции пред нив така што мислам дека не знаат што точно се случува. Сепак, експертите велат дека потиснување на чувствата не е најдобар пристап. Децата се многу интуитивни за тоа како се чувствуваат нивните родители. Така што, ако им зборувате, тоа им помага да сватат дека не е нивна вина тоа што се случува. Како што некои сојузни држави почнуваат да се отвараат со строги препораки за дистанцирање, оваа собственичка на ресторан се соочува со поинаков страф. Само што завршив коледж, имам голем студентски кредит за враќање. Кога ситуацијата ќе се смири, доаѓаат други проблеми. Сим и незините родители редовно прават дезинфекција на ресторанот, но не се сигурни дали тоа е доволно. Луѓето се плашат, кој ја допирал храната, каде таа е подготвувана. Терапевтите нудат онлайн консултации, но како што нема знаци кога ќе заврши пандемијата и оние што се ментално посилни, паѓаат со духот. Истражување на Пју открива дека најголем психолошки стрес имаат оние што се соочуваат со финансиски проблеми или кои стравуваат дека ќе се заразат со вирусот, поради што се очекува изголемување на барањата за ментална поддршка во наредните месеци. За крај на News Flash, хотелите почнаа полека да се реформираат, да нудат поинакви услуги, со оглед дека во САД започна реотварање на економијата. Лесија Бакалец има повеќе. Хотелите низ САД полека се враќаат во живот, но работите веќе нема да бидат исти. Од Американската хотелска асоциација подготвија и специјални препораки за хигиената во собите. Откако ќе биде исчистена, собата треба да се запечати и само гостинот ќе има право да ја тргне на лепницата на првото влегување. Освен тоа, заедничките простории ќе треба да се чистат по неколку пати во денот. Промени се воведуваат и во пералните. Облеката од гостите ќе ја пере само едно лице, што на себе ќе има маски и ракавици. Лиштата ќе ги стави во пластична кеса, ќе им ги однесе во соба. Контактите меѓу гостите и персоналот ќе бидат целосно редуцирани. Пријавувањето и одјавувањето ќе се прави онлайн. Ке можете да се регистрирате преку мобилен телефон. Се друго, во собата што работи преку телевизор, исто така може да се прави од телефон. Така, никого нема да допирате. Со безбедносните мерки, хотелите се охрабруваат и да се ослободат од непотребниот декор. Еден хотел во Коста Рика, например, одлучи да го намали бројот на предмети на ноќните масички. Во регуларен хотел, на масичката би имало часовник, пенкало, нотес, мени. Промени ги има и во хотелските ресторани. Масите ќе стојат на 2 метра една од друга, а ќе ги снема менијата и бифејата. На гостите нема да им даваме мени. Наместо тоа ќе имаме табли што ќе им ги покажуваме. Малечок хотел во Масачусетс дојде со уникатна идеја за послужувањето доручек. Ке имаме пикник кошнички и се ќе биде организирано како за излет. Гостите ќе ги прашуваме што би сакале за доручек уште пред да дојдат кај нас. Потоа самите ќе ги подигнат своите пикник кошнички. Лас Вегас е меѓу првите градови што ќе почнат со воведување на новитетите. Таму правилата нема да се однесуваат само на хотелите и рестораните, туку и на казината. Само ограничен број луѓе ќе смеат да застанат околу една маса. Повеќето од хотелиерите се надеваат дека ќе отворат наскоро, но само за 50% помалку гости од времето пред пандемијата. Тука е крајот на News Flash. Јас сум Јане Бојаджиевски од Вашингтон. Пријатна вечер, се гледам утре.